Се навршија две години од формирањето на владата ВМРО ништо знам. Пред околу две години, Ништо ја побара довербата на Албанците со спектакуларни ветувања. Ветуваа еднаквост, достоинство, развој и нова ера. Денес, после 24 месеци на власт, граѓаните поставуваат три прашања. Каде е промената? Каде се резултатите? Каде останаа ветувањата? Одговорот е јасен и краток. Никаде ги нема. Денес на презентацијата ќе покажеме колку ние сме реализирале во период од две години, односно 24 месеци, за разлика од 24 години владеење на ДУИ во владата. Најавените, односно одржаните протести до сега, несомнено се политички мотивирани. Сето тоа што они го импровизирале во досегашното владеење, односно во нивниот период на владеење, тие импровизации денес се дел од проблемите со кои што се соочуваме ние.